Нимира Нуѓ во Василевското село Градашарци. Двајца браке само половина час пред полноќ помеѓусебна расправија не нашле заеднички јазик, па истата завршила крваво. Настанот се случил во семејната куќа. 24-годишниот ТД со нож му нанел убодна рана на својот 22-годишен брат БД во пределот на десната страна од главата, односно темето. Од анкетираните граѓани некои ги познава учесниците во синокешниот настан, но велат дека важеле за мирни момчиња. Ама мирни деца се, тие не се некои лоши деца. Тие се мирни деца, здраво живо секогаш. Човек не мина они, без добар ден, доброто или добро вечер. А како е видело това, појма нема. Знам комшија ми се, да, ама не сам чуял тие. Излева тука, тие беа шаладжи, тие беа добри, са излева некои проблеми, ама не сме чујале. Ја од вас слушам. Од екипата на итната медицинска помош, БД е пренесен во обшта болница Струмица, од каде по укажаната лекарска помош е пуштен на домашно лекување. ТД е приведен. Се работи за лице со психичко расстройство, кое се лекувало во психиатриска болница Струмица. Истиот е задржан во СВР Струмица за понатамашна постапка.